Во Македонија денеска се чествуваат 153 години од раѓањето на македонскиот револуционер Гоце Делчев. Во Куманово, денот на раѓањето на Гоце Делчев традиционално се одбележува со пригоден говор пред бистата во дворот на гимназијата. Цвеќе положија претставници на училиштето, општина Куманово, Советот на општината, политички партии, граѓански здруженија и организации, граѓани. Пред присутните се обрати директорката на гимназијата Гоце Делчев, Марија Тодоровска. Со гордост го славиме неговото раѓање. Тој остави за нас еден голем аманет да продолжиме со неговите мисли да се натпреваруваме на секое културно поле. Затоа и ние како училиште продолжуваме со натпревари на сите нивоа. Успеси кои ги постигнуваат нашите ученици и нашите наставници, меѓу другото, рече Тодоровска. Гоце Делчев е роден на 4 февруари 1872 година во Кукуш, во семејството на Султана и Никола. Се школувал во гимназијата во Солун и на Воената академија во Софија. Учителствувал во Штип, а како член на Централниот комитет на ТМОРО работел на создавање мрежа на бази, комитети и комитски чети на организацијата. Како голем хуманист, учител и борец, организирајќи ја борбата за слобода на македонскиот народ, тој ја обиколил целата држава. На 4 мај во 1903 година бил убиен од турска војска во селото Баница на пат кон Сер. Саркофагот со посмртните останки на Гоце Делчев од 1946 година се наоѓа во дворот на црквата Свети Спас во Скопје. Денеска е многу значаен ден за одбележување на 153 години од раѓањето на нашиот патрон великан Гоце Делчев. Со гордост го славиме неговото раѓање, исто така 4 мај го славиме и патрониот празник на неговото загинување, но тој остави многу за нас еден голем аманет да продолжиме со неговите мисли, да се натпреваруваме на секое поле, културно поле, и ние така како училиште продолжуваме, значи, со натпревари на сите нивоа, успеси кои што ги постигнуваат нашите ученици, нашите наставници. Тоа резултира со сите големи натпревари и на меѓународни и на светски нивоа, како доказ дека навистина станува збор за едно многу значаен успех на нашето училиште, кој што гордо навистина го носиме неговото име и заслужено, Гоце Делчев. Како училиште може да се пофалиме со една сега во последно време постигната многу значајна награда на пласирање на нашата ученичка Илина Арсовска, ученик во втора година математички смер, се пласираше на Светска женска олимпијада во математика. Исто така, во овој период претстојат и натпревари на регионално ниво на нашата република, така да ние како училиште ќе бидеме домаќини и на натпреварот по математика и останатите природни науки кои што сега ќе бидат во овој период.